Нема слободни места на гробиштата во Валандово, зашто починатите се закопуваат во карпи и спили. Жителите реагираат и од локалните власти бараат брзо решавање на овој децениски проблем кој постојано се провлекува со предизборни ветувања. Инсистираат на отварање нова парцела за гробишта, бидејќи на сегашната, на ридот на градот, и патеките се претворени во гробни места. Валандовчани сметаат дека мора да се најде решение и општинските власти конечно сериозно да се посветат на овој проблем. Мртовец не може го однесеш горе. Горе тоа е само камен. Тоа е најголемиот проблем за Валандово тоа. Нема, горе е натрупано веќе. Нема дек да помине човек, как да кажем, не знам. Треба за нови, да. Плача за нови, не да треба. Проблем е, нема горе, се е камен. Нема место каде. Локација голема треба да се најде негде. За да може, не може таму горе во гробовите по пет души. До крајот на годинава Валандово ќе добие нови гробишта, вели градоначалникот Перо Костадинов, кој деновиве распиша тендер за оградување парцела од 12.400 метри квадратни. Истата се наоѓа на стариот пат кон Пирава и ќе има 1100 гробни места со капела и помошни објекти и паркинзи. Ќе се наоѓаме во финална фаза, се наоѓаме баш на новата локација за градски гробишта во Валандово, која што наредниот период најпрво ќе биде оградена, веќе тече јавна набавка за оградување на овој простор, а потоа ќе се постават сите останати инфраструктурни услови за да имаме решавање на овој проблем онака како што жителите на градот Валандово заслужуваат. Проблемот со гробиштата во Валандово се провлекува со години, заради што валандовчани беа приморани да вршат закоп на своите најблиски во околните села или пак местата од каде потекнуваат.